Денес на мое големо задоволство, заедно со градоначалникот на општина Илинден, ја отворивме новата градинка, дел од градинката Гоце Делчев во оваа општина. Станува збор за инвестиција вредна околу 17 милиони денари. Создадовме дополнителен капацитет за згрижување на 170 дечиња од општина Илинден. Овој проект директно ќе помогне на 170 семејства од оваа општина, од утре па натаму, да можат во едни модерни, современи услови да ги сместат своите деца и да ги извршуваат своите работни обврски. Овој проект е дел од проектот на Владата на Република Македонија, кој што продолжува и понатаму за изградба на детски градинки во сите општини каде што има потреба. Овој проект најде на голем интерес кај граѓаните. Планиравме да изградиме капацитет за 120 дечиња, меѓутоа во текот на градбата се одлучивме да се прошири истиот и да се создаде капацитет за 170 дечиња. И понатаму продолжуваме со нашата заложба за реализација на проекти за подобрување на животот на граѓаните на Република Македонија и реализација на проекти за подобрување на детската заштита, изградба и отворање на детски градинки секаде каде што има потреба, реализација на проекти за подобрување на животот за највозрасните категории на граѓани, за корисниците на пензија, реализација на проекти за подобрување на животот на социјално ранливите категории на граѓани, како и реализација на проекти од областа на трудот, односно за отворање на нови работни места, за поголема поддршка на македонските приватни компании, за нивна стимулација, како и за создавање на нови мали бизниси кои што ќе отворат нови работни места. Наша заложба е сето она што касни, да се вратиме на старите патеки, да продолжиме со реализација на проектите за подобрување на животот на граѓаните на Република Македонија. Денес реализираме уште еден од проектите во областа на надлежностите на локалната самоуправа во делот на згрижување на деца од предучилишна возраст. Задоволство ни е што денес заедно со министерот господин Диме Спасов присуствуваме на свечено отворање на нови седум занимални простори во кои што ќе се сместат дополнително 170 дечиња. Со тоа вкупниот капацитет на детската градинка се заокружува на 400 дечиња, односно градинката се простира на 2000 метри квадратни. Сакам да истакнам дека детската градинка, во новите простори, вкупно во детската градинка се вградени инсталации, два вида на инсталации на греење, едната и за ладење. Првата инсталација е греење на алтернативни обновливи извори на енергија со користење на температурата на подземните води и вториот систем е со користење на пелети. Објектот е целосно енергетско ефикасен и со неговата заштеда дополнително се овозможуваат и подобри услови за работење на детската градинка и за згрижување на дечињата. Придобивките од дополнителните капацитети се подобрување на условите и квалитетот на живеење на граѓаните од општина Илинден со згрижување на дечињата. Заложбата, определбата на локалната самоуправа за изградба на нови капацитети во повеќе области на надлежности, како што се и детската градинка, и во иднина остануваме целосно посветени за да ги подобруваме условите за згрижување на дечињата.